Претстојат денови на повторно високи, а според некои синоптичари вртоглави температури, и тоа во почетокот на наредната недела. Температурите ќе растат, почнувајќи веќе од утрешниот ден и пикот се очекува во првите денови од следната седмица, значи некаде понеделник, особено во вторник, кога очекуваме температурите на места да надминат и 40 степени. Кои подрачја од државата се во најголем ризик? Па највисоките температури секогаш ги очекуваме во југоисточните делови, меѓутоа и долж Повардарието, значи вклучувајќи го и, да речеме, поширокото Повардарие, кое што вклучува, нели, подрачјето на Штип, Скопје и, како што кажав, југоисточните делови од земјава, значи таму се очекуваат оние највисоки температури околу 40 и над 40 степени, меѓутоа невообичаено топло ќе биде за сите делови од земјава. Колкав период се очекува да траат високите температури? Како што кажавме, значи, почетокот на седмицата ќе биде најтопло, топло ќе се задржи и понатаму во следните денови, меѓутоа во средината на седмицата, значи некаде среда, четврток, особено во четврток, се очекува во попладневните часови да биде и нестабилно со пороен дожд и грмежи. Овие процеси сѐ уште, значи, ќе ги дефинираме точно како ќе се одвиваат и тие може да ја намалат температурата за неколку степени. Овие најави по автоматизам сугерираат особено внимание. На заштита од нив се препорачува избегнување на директна сончева светлина во периодот од 10 до 17 часот, внесување на многу течности и внимателност од физичка оптеретеност.